Професорите и учениците од Средното општинско училиште Љупчо Сантов повторно ќе одиграат меѓусебен натпревар во кошарка, за да ги одмерат знаењата и силите надвор од училниците. Во изминатите години се одржаа шест вакви средби, па во пресрет на новогодишните празници, училишната младинска организација за вчетврток закажа ново преслушување меѓу веќе традиционалните противници на паркетот. Натпреварот ќе се одигра вчетврток, а интересот за него е солиден, односно продадени се веќе една третина од влезниците. Од младинската организација велат дека ваквото спортско дружење станува традиција, а освен кошарка, гледачите ќе можат да видат и други придружни содржини. По седми пат силите ќе ги одмерат професорите против учениците. Дали победата и овој пат ќе биде на страна на учениците или пак за прв пат ќе ја однесат професорите, останува да видиме утре и затоа ги покануваме сите граѓани да дојдат во 17 часот. Влезницата е со символична цена од 30 денари. Мислиме дека тоа е сума која што секој од вас може да си ја приушти, да го проследи натпреварот кој што ќе биде во кошарка, значи збогатен со неколку музички точки за време на паузите, краток скеч и богата лотарија. Натпреварот го спонзорираат и дваесетина фирми од Кочани и околината, па средствата што ќе се добијат од нив, заедно со парите што ќе се соберат од влезниците, ќе послужат за помагање на финансиски загрозените ученици кои учат во училиштето. Исто така, еден дел од сумата ќе се потроши за потребите на училишната зграда, односно за нејзино делумно реновирање.